Драги Гезоле, ти пишав за мојата нова служба. За чиновниците со кои сум присилен да службувам. За шумите по кои ми е судено да талкам. И пак ти велам, тешко сум казнет. Но не мисли дека очајувам, макар што не сум далеко од тоа. Првиот впечаток за овдешните луѓе од ден на ден се потврдува. Ја живеам меѓу дивјаци, нечисти и неуки. Не само што не се цивилизирани, туку по моје цврсто убедување, никога што нема да им се случи, зашто оној малку дух и разум што го имаат, го потребуваат за противставување на секаков опит за цивилизација. Оние за кои ми се чини дека негде во себе носат трошка дух, толку се закопчени што од вај со секало би можел искра од ним да секнеш. Или пак само нам не ни се откриваат. Нечистотијата, зашмаеността и грубоста што ме окружуваат, веќе ти ги опишав. Ништо не се менува, ако не на полошо. Туку и овде ми се случуваат необични работи. Сакам за тоа да ти напишам. Во оваа дива и штура средина две нешта ме тежат и ме веселат. Прво, тоа е убавиот римски мост со прекрасни лакови. Во овој див крај, тоа е како заскитан, осамен пратеник на некој далечен светосвет. Навечер, кога од прав и лепешки не може да се прошета по чаршијата, и кога ми станува јасно што се сум загубил, а што ме обкружува, одам и ги одмарам очите на тие фини лакови и прекрасни споеви на камен со камен. Втора необична работа, веќе погодуваш, е жена, тоа е девојче. Всушност, и таа е тугинка како и мостот. Еден овдешен трговец, шпански евреин, има 17 годишна керка. Косата е семитски бујна, очите светли, а кожата чиста и танка. Се сеќаваш ли за жената од капетанот фон Грајзинг? Малку личи на неа, само што е 20 години помлада. Стопати поубава и илјадапати поневина. Со еден збор залче за богови. Меѓу овдешните невозможни и скоро невидливи жени, оваа млада шпанјолка ми е единствена надеж и утеха. Учила школа во градот. Влюбена ми се чини во мене, но овде да се дојде до жена тоа не е доволно. Нигде не ја пуштаат сама. Се гледаме на улица. Ке измениме неколку збора од сметеността од вај говори. И веќе сите не гледаат како чудовишта. Кога минувам крај незината куќа, мајка и луто ги затвора прозорците. Се допишуваме и засега тоа е се. Само да можеш да ги прочиташ незините писма. Во нив ми испаќа и суви цвекенца. Дестилирана невиност. Меѓутоа, мојата станодавка што ни ги разнесува писмата вели дека мештаните не озборуваат, дека фанатичните евреи се угорчени на мене и дека неизините настојуваат што побрзо да ја омажат. Па гјавол да ги земе, нека ја омажат. Ке исчезнат тогаш овие писма што истовремено ме возбудуваат и ме засмејуваат. Ке исчезне и малото затоко со суштество и допирнувањата со раце и играта со очи. Ке ме остане тогаш само овој мост со складни линии, тоа е сигурно. Ете, сега гледаш какво сентиментално магаре сум станал во оваа постелија.
И що още треба да ме снайде? Ех, Геза, Гезуле, пиши ми често и нашироко. Барем така да допре и до мене нещо от тамошниот сјај. Срце е покршливо. Се гледа дека е джамджиско. Се на неа трепери. Играј се тресе. Фустанот, крадите, косата. Таму, гадај за тебе, нема веј силе. Ја мажат надалеку, во градот. Газда папо и нашол добра прилика. Рабин. А не она шумска фугара белосветска. Преко роднините водат преговори за миразот. Ljubena je do uši. Газда папо, се плаши да не пукне шкандал. Ќе го истера од ум капетанчиштето. И право е. Каде ја најде баш неа? Полицата да лови фрајли и јава побили. Токму фрајлите го стопмињата го набркале.
Самиот ја напуши армијата. Е, ти молчиш и се знаеш. Ми кажа неговата станодавка, тетка Целе. Немојте да барате повеќе од мене, господине. Низиниот брат. Лошо ми се закани ако продолжи. Благодарам. Ве наврнало? Дождовито сонце на онаа страна.
За чест е пораките од рабинот. Јас не го сакам. Не го сакам. Не го сакам, не давај ме. Не те давам, звездо моја. Не ме викај звезда, сонце моје. Денот е исто што и ноќта. Без ден плачам. Мама ме кара што трошам свеќа. Пиши ми ти. Ке ти пишам? Ти убаво пишуваш. Ке ти пишам? Сонце мое, прочита ли што ти напишав? Брат ми, оди си, брат ми! Бегај! Доцна дојдовте, господине. Вечерата истина. Се едно, дајте ја на нас. Штом ке станете изутрина, разбудете ме и мене. Ке ви биде многу рано. Ако. Ке подам шума се, јавиле дарвокраци.
nemoj, ne se kačuvaj. Te molim, ne preskoknu, baj. Izmerno mi je žal što moram da vi rasipam avanturička, ta so mala te evrejka. Sada rabota je samo jedan mal flert i ništa poveća. Glupost je od to da se pravi ljubovna tragedija. Tatko je ugledan čovek. Evrejte se zakanuva so tužba do vladata. Ba dvije lavreva. I ušte ih strebite na brati po prazno. Se čini deka malečkata je voljubovna treska. Gavole sto ste ja zaludeli. Sepak, ke se omaži i ke prebole. Gospodine. Međuta, treba da se premavnete. Barem za nekoje vreme. Ja vi ispratam po šumske inspekcije. Da gi zemam, žalite. Da gi izmijem. Predragi Geza, веќе 8 дена сум в шума и веднаш да ти кажам. Ја загубив и малечката еврејка и убавиот мост. Се случи скандал. Нека ѓаволот ги однесе сите евреи заедно со оваа луда земја. Озборувања, тужби кај предстојникот, љубов за тараби. Не смислуваш ли во таква поза? Па конечно една ноќ, нејзиниот брат со револвер. Сега не ми останува друго току да бркам селанки. Малечката еврејка веројатно ќе ја омажат, ќе се угои и ќе окоти 6 дечиња. Ќе останам тука до есента, додека да издействувам преместување во најблискиот град. Под мој назор ја премеруваат и ја обележуваат ова проклета шума, а јас од таа работа немам поим. Ти барем знаеш. Пиши ми да не подивеам.